Денеска на регионалниот пат Делчево-Виница кај селото Бигла, во посета беше министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Пред директно да го презентира буџетот за 2021 година, тој посочи дека инфраструктурата и започнатите градежни и патни структури остануваат во прв план. Започнатата реконструкција на регионалниот пат Делчево-Виница, како и на многу други, според него се очекува да бидат успешно завршени. Продолжуваме со повторно актуелизирање на пругата од Куманово до Белјаковце и Крива Паланка, со што очекуваме во првиот квартал од 2021 да биде распишана новата постапка и конечно да видиме сериозен прогрес со нов и сериозен квалитетен изведувач во овој дел. Имаме секако проекти во дел на стамбената изградба, комуналниот дел со изградбата на водоводи и канализации и имаме проекти за целосен развој, рамномерен регионален развој и поддршка на општините, со што секако ќе ја информираме јавноста. Можам да информирам генерално дека пари за капитални инвестиции има во државата, тие ќе се инвестираат преку новиот систем со сериозен притисок од страна на Министерството и од страна на владата и верувајте дека во 21 година ќе се уверат граѓаните дека и во време на ковид криза нашиот главен фокус ќе бидат капиталните инвестиции. Министерството за транспорт и врски е подготвено да работи и да инвестира во инфраструктурата за финансирање на веќе започнатите патни инфраструктури. На 1 декември годинава ќе се презентира буџетот на Министерството за транспорт и врски, како и работите кои ќе се извршуваат во 2021 година. Инвестициите на локални улици и патишта низ државата преку Светската банка се предвидува да биде над 10 милиони денари, изјави денеска Бочварски.